По повод од обележувањето на 75 години од депортацијата на македонските евреи, во Битола се одржа комеморативна програма под покровителство на владата на Македонија и Интернационалниот марш на животот. Декларација која што е во контекст на поддршка и спротивставувањето на таквите, значи, настани можни кои што посакуваме и укажуваме дека човештвото не треба да дозволи такви настани воопшто повеќе да се случуваат. Државни делегации од Македонија и Израел, представници на невладини организации, но и голем број потомци на битолските евреи од Израел, Латинска Америка и Соединетите Американски држави се приклучија во досега најмасовното одбележување во Македонија на депортацијата и уништувањето на еврејската заедница. Приказната за Битола се уште не е доволно раскажана, бидејќи не се живи сите оние што можат да ја раскажат. Едно утро беа одведени во логорите во Треблинка и никогаш не се вратија. Тука сме да ја раскажуваме таа приказна. Целата поддршка и соработка не охрабрува да речеме дека сме сигурни не само што ќе се придонесе во развивање на меѓусебните односи меѓу Македонија и Израел, туку сигурно ќе се направи вистинско нешто за да се раскаже повторно историјата на македонските евреи. На комеморативниот настан во Битола присуствуваше и заменик министерот за одбрана на Израел, кој им се заблагодари на луѓето во Македонија кои што маршираа за евреите и се грижат за еврејските гробишта. Градоначалничката на Битола, Наташа Петровска, порача дека сите евреи се добредојдени во Битола за да ги зачуваме спомените и да порачаме дека 11. март 43. Не сме да се повтори. Ден исклучително значаен за нашиот град, за да кажеме дека и покрај се што се случило во минатото, евреите и еврејската заедница се уште овде меѓу нас, и сите евреи од целиот свет се добредојдени за да ги зачуваме нашите спомени и да кажеме дека едно нешто не смее да се повтори и дека човештвото треба да се движи по патеките на заедништвото и љубовта. Започнувајќи од презраствениот дом, доктор Хаим Абраванел со масовен марш на животот во кој се вклучија над 2000 лица, Битола до светот испрати порака за мир и космополитизам, а програмата автентично го доловува депортирањето на евреите пред 75 години. Маршот очирок сокак продолжи до железничката станица, каде евреите своевремено биле натоварени во вагони и пренесени до привремен логор во Скопје, а потоа до логорот на смртта Треблинка во Полска, каде беа екзекутирани.